За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите лебни џебови со зеленчук. Во длабок сад го ставаме брашното. Го додаваме квасецот во садот со водата. Размешаниот квасец го додаваме во садот со брашно. Посолуваме. Продолжуваме тестото да го месиме со рака. Оставаме тестото да нарасне. Главицата кромид ситно ја сечкаме. На тиквичката ги отстрануваме краевите. Потоа ја сечкаме тиквичката на коцки. Доматите ги лупиме и ги сечеме на кришки. Ги отстрануваме семките и месото од доматите ситно го сечкаме. Во тава за пржење на оган ставаме маслиново масло да се загрее. На загреаното масло го пржиме и сечканиот кромид. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме парчињата тиквичка. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Во тавата ги додаваме парчињата домати. Зачинуваме со оригано. Парчињата моцарела ситно ги сечкаме и ги додаваме во тавата. Потоа го вадиме тестото од садот и на набрашнета работна маса го месиме со раце. Го сечеме тестото на четири еднакви дела. Од секое парче тесто со сукалка разлекуваме кора. Врз едната половина од кората нанесуваме од филот. Со готварска четка со млеко ги премачкуваме краевите на кората. Ја преклопуваме кората на половина. Потоа со прсти ги свиткуваме краевите и ги свиткуваме во ролна. На ист начин ги подготвуваме сите лебни џебови и ги ставаме во тава за печење обложена со хартија. Со готварска четка ги премачкуваме со млеко. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 25 минути на температура од 220 степени. Ги вадиме џебовите од тавата и ги сечеме на половина. Половинките скалесто ги редиме на чинија за сервирање. Со алатка врз џебовите сечкаме многу тенки парчиња кашкавал. Декорираме со три феферонки на средината на чинијата. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 60-ина минути.